Рудниците Саса, Злетово и Бучим регионалната економија ја држат со 150 милиони евра. Заедно трите компании имаат околу 2000 вработени со редовни плати и редовни буџетски полнења. Освен ова, тројцата економски гиганти за себе со години држат уште најмалку стотина други фирми кои се во функција на нивното работење. Сепак, главниот столп и понатаму останува Саса, со приход поголем од 80 и добивка од 24,4 милиони евра. Рудникот Саса одлично работи со години и без оглед што резултатот му зависи од берзите, тој регионалната економија перманентно ја држи на стабилно ниво. Сепак, колку Саса е важна за регионот, уште поважна е за македонска каменица. Рудник Саса, како што е познато, е најголем економски оператор кој вработува околу 700 работници. Самата компанија Central Asia Metals, покрај тоа што вработува голем дел од локалното население, битно влијае и врз висината на буџетот на општината по Законот за минерални суровини. Како општествено одговорна компанија, покрај овие законски давачки, од сопствениот буџет издвојуваат средства кои што покриваат финансирање во повеќе области, на пример социјала, образование, култура, во зависност од приоритетите кои што ги утврдуваме на заеднички работни состаноци. Втор по важност е рудникот Бучим, кој лани уприходил речиси 44 милиони евра, од кои профитни останале 15 милиони евра. Како од Бучим го гледаат нивното работење врз регионалната економија? Бучим работи веќе 41 година и со мали исклучоци во периодот од 2001 до 2004 година, кога не работеше и дојде во ликвидација, а останалиот период Бучим секогаш значи многу преди се за локалната самоуправа, за градот Радовиш и околината, но значи и пошироко за Република Македонија, затоа што целокупното производство од Бучим оди во извоз. Третиот економски фактор за економијата од рударската дејност е некогашниот рудник Злетово, а сега Булмак. Бугарската фирма лани организираа ископ и продажба на олово и цинк за 24,6 и добивка од 3,9 милиони евра. Што за пробиштип значи Булмак во услови на пандемија и кога многу фирми застанаа со работа? Рудникот Булмак вработува над 300 наши сограѓани и со тоа обезбедува егзистенција на исто толку семејства. Дополнително, со плаќањето на концесијата се создаваат услови за нормално функционирање на општината и инвестиции во интерес на граѓаните. Кажа градоначалникот на Пробиштип, Драган Анастасов.